Денес ќе ви прочитаме еден хронолошко потсетување на жртвите од семејно насилство и семејни расправија. Значи, убиства на жени во Македонија регистрирани од страна на медиумите 2008 – 2014 година. На ден 15 јуни 2008 година во Охрид, 59-годишна скопјанка пронајдена мртва во нејзината куќа во охридската населба Пештани, во која била убиена. За убиството е осомничен нејзиниот вонбрачен партнер, 53-годишниот непознат од Велес. Жртвата била мајка на две девојки, а едната од нив ја алармирала полицијата откако од нејзината мајка немало ни трага ни глас десетина дена. На ден 6 март 2009 година, во Скопје, 22-годишно момче ја застрела поранешната девојка, 26-годишна, а потоа си го одзел животот пукајќи си во глава. Причина за крвавото злосторство се претпоставува дека е прекинувањето на двегодишната љубовна врска меѓу двајцата млади. На ден 17 март 2009 година во Охрид, 38-годишната охриѓанка најдена застрелана со три куршуми, пошто убиецот си пресудил пукајќи си во глава. Сторител е 40-годишен велешанец. На 16 јули 2010 година, поранешен сопруг со автоматска пушка ги изрешетал поранешната сопруга и нејзиниот нов маж во нивниот дом, додека братот на жената бил тешко ранет. На убиството му претходела семејна расправија. На 11 јули 2011 година во Скопје, маж на возраст од 40 години ја убил својата сопруга, 42-годишна, со сигнален пиштол. Причина за убиството се семејните недоразбирања. На 28 јануар 2012 година во Прилеп, 27-годишно момче ја застрелало во глава својата 19-годишна девојка со пиштол кој го поседувал без дозвола. Во полиција изјавил дека било несреќен случај поради нестручно ракување на оружјето.